Ако зборувавме за хипотетички прашања пред да искочи извештајот, сега имаме конкретни работи. Овде се пишува дека пожарот настанал од продолжен кабел, што значи дека треба да се пусти продолжен кабел затоа што немало штекер за напон за такви фасилита направи кои што биле требало да бидат употребувани, како апаратот за реанимација. Се зборува дека самиот медицински персонал се обидел да го изгасне пожарот, но веројатно немало со што, затоа што знаеме дека немало таква апарати. И има и други работи кои што може да се извадат од текстот. Поентата е што вие зборавте цело време дека се изградени според сите стандарди. Ова покажува дека не се. И одевте подалеку, велевте дека се сигурни во дуваните болници. Што ако утре ви се случи? Вие ден ви се случи пак. Вие денеска не преземате одговорност. Ја ако направам од микрофонот што стои пред вас, направа која што може да убие човек. Дали јас сум одговорен за тоа? За микрофонот? Дали јас ќе бидам одговорен? Вака поставено прашањето, вие алудирате дека некој направил направа за да убие човек. Не, некој направил модуларна болница за да убие 14 луѓе. Е така? Да ве подсетам дека прво, еве ќе ви дадам одговори на сите ваши прашања. Да ве подсетам дека модуларните болници се правени на исти начин, по исти стандарди, како во многу други европски земји. Не внимание, не велам дека е наводна, ама одговорност треба да има. Имаме модуларни, сега градите модуларни амбуланти. Што ако ни се повтори, тоа ви велам. Денеска вие ако ставите, никој не презема одговорност, утре ќе ни се повтори исто ваково невнимание. Ајде министерот не знае, затоа што не го работел проектот, ама има таму структура, луѓе подпишани во проектот. 30 минути треба да издржи модуларен објект. Во случај на пожар да се контролира во одредена просторија. Во извештајот пишува конкретно дека немало панели во кровот што нели го контролира пожарот. Тоа е многу јасно, сега не го велам јас.